За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела и нам ни е посебно драго што овој пат повторно го имаме Дејан Аџиовски од Швајцарија. Добар ден за Дејан, добре да дојде во емисијата Убав ден со Радио Пела. Поздрав од Швајцарија, гледам тамо е убав сончев ден и верувам дека пријатно се чувствувате. А на другиот дел од линијата ја имаме доктор Билјана Георгиевска од Елчево. Здраво и за Георгиевска. Се надевам. Здраво. Се слушаме одлично. Повод и причина да ни бидете наши гости е донацијата која што ни пристигна од Швајцарија на респиратори и веќе се распределува во македонските болници. Дејан, како успеа да ги донесиш, прво тебе да те прашам, овие респиратори во Македонија? Па, добар ден до слушателите и гледачите. Еве, повтор пат се уклучувам. Минатиот пат беше пред неколку месеци, во март, мисля, че ни. Па знаете како, имам некако што правевне веќе муабет во ноември лани, имам не на акција во Прилеп со 20 респиратори, и кога почна во март, кога се види дека ќе почни вториот бран на COVID-19, во почетокот на март, сепак имаше поново потреба од помош и ги контактирав пријателите тука во Швајцарија, поточно фирмата Беседе Микротехник и господинот Седрик Павлов, и преку него се обидовне да организираме уште еднаш, ама овој пат за 8 болници во Македонија, и околу првин беше 40 респиратори, но успеавме да донесеме 35, така. Али сепак имаше работа, добра организација и тоа како што спомнав претходно, заедно со Црвен крст и Билјана Георгиевска, исто Златко, Дејан Златковски од Делчево, кои се од Црвен крст, значи заедно исто со диаспората тука во Швајцарија, значи направивме на голема хуманитарна акција. Па, ете, че вас там и вас да прашате, да поставите некоја прашање и така. Да, тука ни е Билјана, доктор Билјана Георгиевска, здраво, добро ни дојдовте и вие во нашата емисија. Прашањето е, пристигнаа ли респираторите во Делчево? Еве, добар ден од мене, во сите слушатели и гледачи. Да, веќе пристигнаа преку две пратки. Првата пратка беше од 10 респиратори. Тодека минатата недела пристигне втората пратка од 25 респиратори, и при тоа да напоменам дека се со комплетна опрема. Дејан и нашите селениците таму подпомогнаа и респираторите стигнаа со комплетна опрема за да можат да бидат веднаш ставени во функција. Требаше и можност да се едуцираат луѓето, да можат да ги монтираат, да можат да ги употребуваат. Како успеавте во сето тоа, бидејќи вие сте заедно со Дејан Златковски, оние кои што го вршат мониторингот врз овие респиратори? Ние имавме добиено упатство од самата фирма, упатствата се сите преведени на македонски јазик. Имавме заедно со Дејан Аџиовски веќе испратени видеоматериали кои што ги користевме. При тоа направивме самите видеоматериали. Така да целокупната едукација, ете, и стоиме на располагање на сите лекари кои што ќе користат опремата. Значи, целокупно, мислам, се е преведено на македонски јазик. Имаме доволно видеоматериали. Обуката извршуваме таму каде што е потребно. Значи, одделно кај сите болници, кај оние кои што ќе ја користат. И при тоа стоиме на располагање ако треба нешто дополнително. Да им помагате на луѓето кои што ќе ги користат респираторите. Да, сигурно сум дека колегите ќе се снајдат и дека со редовна употреба и со правилно искуство дека ќе се снајдат во употребата и нема да има никакви проблеми. Како и да е, да чуеме во кои се болници завршуваат овие респиратори, колкав е нивниот број, очекувате ли нови? Билјана, прашањето е поставено до мене? Да, до вас, да. Колку, во кои болници се распределени, дали веќе се распределени и дали очекувате и нова донација?
Значи, респираторите одат во болниците во Охрид, во Битола, во Кичево, во Велес, Јасеново, Гевгелија, Струмица, Кочани и ќе остане и во Делчево, ќе останат и во Делчево и се надеваме дека ќе заедно со Дејан подпомогнати, значи ќе работиме понатаму за други донации. Тука ни е Дејан, дали можеме да очекуваме и друга медицинска опрема за Македонија? Колку чинеше сето ова за да може да дојде до Македонија? Се снајдовте ли со можноста да се транспортираат? Очигледно се снајдовте со оглед на тоа што стаса тука во Македонија, а тоа беше еден од проблемите кога во ноември сето ова беше организирано. Има ли можност и друга медицинска опрема да стаса во Прилеп како донација од Швајцарија? Да, можам уште еднаш да спомнам дека сето ова вистина благодарение и со поддршка на Црвен крст од Делчево и со македонската диаспора тука во Швајцарија затоа што тие обезбедија па скоро 10.000 евра за една недела за да можеме да купиме потрошни материјали за машините и за транспортот и после сето тоа значи можеше да се планира да се пратат во Македонија. Сепак имаше значи административни некои царински работи што ги средија Црвен крст и после ова вистина искуство од лани и од оваа година јас веќе во јануар имав започнато еден проект го спомнав тоа минатиот пат на вашето радио значи тоа е пообилен проект затоа што тука во Швајцарија имат можност од овој пат со половни апарати, да речеме, сега беа со нови, али со половни апарати од болниците, од повеќе болници ни Швајцарија, да се поднесе едно барање со, да речеме, некои апарати со некоја технологија што немаат кања, за да може да се помогне на здравството. А сега овој пат како пилот проект во 4 болници во Македонија, Прилеп, Битола, Крушево и Демиркисар, тие ми имаат доставено како една брошура со барања, потреби и со инфраструктура која имаат сега. Можеме да почнеме со нив за некое време да се поднесе тука барање, а зошто и да не да се прошири. Па со Билјана немаме така зборувано, дискутирано за оваа тема, али може да се вклучат и тие и да се види, да речеме, може да се направи нешто побилно, али сепак овај пат заземат време, треба да се почека, може една година, може и година и пол и повеќе. Али сигурно ќе имаме успех ако имаме добра организација и сериозни луѓе во Македонија и тука со моите пријатели. Да, можеме да помогнеме и може да се направи како еден вид на мост, после потоа самите болници да имаат контакт тука со болниците, со клиниките во Швајцарија. И би сакала да те прашам, зошто се тоа го правиш за македонското здравство? Само после се наметнува прашањето. Зошто? Сепак, ние сме долго време тука во Швајцарија, ве 30 години, али сепак Македонија ни е матична земја и често сидиме сега со ковидот, не си имаме дојдено, јас во ноември така на брзина бев дојден, али се чувствуваме близки со Македонија, имаме таму роднини, пријатели и чувствуваме дека има потреба. Сепак болниците, значи и државата колку што располага средства, ја обновува инфраструктурата, медицинските апарати. Но имам, да речеме, и јас имам можност тука, имам доволно контакти, ја гледам кања с потребата. И зошто да не да се посвети малце време, малце труд и малце финанси за да се помогне. И на крај ако гледаме и дека Кањас имат интерес, имат сериозност, имат добра организација, може да се распоредат Кањас, да се направи тренинг со докторите и да се употребува и на крај да речеме да се подобри здравството и да се спасуваат животи. Тоа е тоа. Можам тоа да ги мојата имам прилика да го направам и може тоа да бидете и со емисијава и со другите контакти во медиумите еден импулс до наши кои се во странство
кои веќе го прават, имат многу што не ги познаваме, што веќе се активни многу години, ама до некои други кои не се активни може да се активираат и да помогнат барем во здравството, мислам дека е правилно. Јас би ја прашала доктор Билјана Ѓоргиевска, што ова значи за што ова медицинска опрема ви значи, колку е значење во овој момент? Па сите знаеме дека во овој момент навистина многу добро доаѓа, ни доаѓа, мислам и на сите болници, на самите пациенти. Ова се навистина многу добри апарати кои што едноставно се многу значени за овие пациенти, не само за ковид пациенти, него ќе бидат значени понатаму за пациентите кои што имаат рестрикции во вентилацијата, во дишењето, ќе бидат корисни понатаму. Така да, навистина, ова е за нас од големо значење за цела Македонија и за болниците и како помош ќе биде и на самите лекари кои што ќе ја користат, бидејќи овие се специфични неинвазивни респиратори кои што ги контролираат самите циклуси на вдишување, самите циклуси на издишување, работат со аларми и при тоа имаат можност да бидат вклучени со Wi-Fi, со опрема преку компјутер, значи да бидат следени оддалеку и да бидат контролирани самите пациенти ако дојде до најмала промена кај пациентот. Колку болниците кои што ги добија се задоволни од она што го добија како медицинска опрема и бидејќи вие сте во Делчево, јас би ви прашала има ли потреба од некаква друга медицинска опрема во болницата во Делчево? Ние сега во моментот ги доставуваме и правиме обука за самите лекари, ги доставуваме до болниците, така да се надеваме дека веќе за 2-3 недели ќе имаме повратен фидбек како се задоволни, дали ги користат. Во моментот во Делчево секако дека имаме потреба и од друга додатна опрема. Ние ќе доставиме едно барање до Дејан и до другите наши селеници. Еве со Дејан беше случајна средбата преку негов пријател, така да дојдовме до случајна средба и возможивме сето тоа да се направи со заедничка. Мислам, вложивме голем напор, беа потребни доста време. Имавме малку потешкоти од не, мислам од страна и во Швајцарија и во Македонија, меѓутоа сето тоа успешно стигна до овде и се надеваме дека и успешно ќе функционира и ќе биде користено и дека ќе помогне на голем број на пациенти. Дејан, уште еднаш да повториме колкава е сумата на оваа донација, колку уште респиратори треба да пристигнат во Македонија, овие се 10 чина или 8 кои што стасаа сега, што се останатите кои што беа најавени? Вака, значи во ноември имавме пуштено 20. Тоа беше цела операција 200.000 евра, тоа беше значи донација комплет од фирмата БСД Микротехник и господинот Седбик Пагл. Јас значи се окупирав за организација, за координација. Сега овој пат значи на два наврати имам непуштено, еднаш 10 во Делчево и сега уште 25. Значи, сега 35 машини сет во Делчево кои треба да се распоредат. Со тоа го заокружуваме. Нема да има двојке за оваа година. Респиратори со тие 55 се покриени, како што кажа, 9 болници со Сепријапската болница. И мислам дека е доволно. Ова втората да речеме донација сега со тие 35 чини над 300-350.000 франко или евра, тука слично е. Машините се 300.000 евра се поклон од фирмата БСД Микротехник и донаторот Седрик Пахни, а дел од средствата и организацијата значи македонската диаспора, клубовите ни Швајцарија и поединци. Дел, значи имаме фирма за транспорт кој спонзорираше, фирмата Дашер, транспорт и царина. И кања, значи за дистрибуција, за тренинг, се окупираат Тровенка с Македонија, докторката Билјана и доктор Дејан од Делчево. Благодарам и на двајцата што ни бевте гости во убав ден со Радио Пела.
Докторке, се надевам дека ќе имаме и повторна средба, ќе разговараме за убави работи поврзани со еве можноста да се подобри состојбата со македонското здравство. Благодарам што ни бевте гостин во емисијата. А Дејан, јас ти посакувам уште многу донации, многу можност да останете хуман човек, да донирате во македонското здравство, да помагате онолку колку што можете. Благодарам уште еднаш што одвоивте време и што бевте гостин во нашата радиостаница, која што е вака визуелно може да емитува и да ги види реакциите од луѓето кои што навистина се вредни да бидат прикажани. Благодарам уште еднаш. Фала, благодарам на подпреката. Пријатно. Пријатно.